Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Стадион, заедно со Парадокс. Продолжуваме со парадоксите во време на корона. Денешниот фокус се инспекторите, кои се особено активни и актуелни и во ова време на вонредна состојба, карантини и замрзнати цени на основни прехранбени и хигиенски производи и почитување на рестриктивните мерки од страна на фирмите, рестораните, аптеките, трговците, угостителските објекти. Колку тежи интегритетот на еден инспектор? Каде се најтенките нитки? Кај што се кине тој интегритет? Кои се најчестите жалби, преставки и пријави за инспекторите и дали и зошто бизнисмените и граѓаните најчесто молчат и не пријавуваат? Како да се разоткрие и прекине тој соучеснички менталитет? Колку пари треба да му биде платено на еден инспектор за да стане имун на подкуп и на корупција? Има ли волшебно стапче со кое ќе се засили работата на инспекцијските служби како главен надзор кој може во старт да ги пресече или да ги намали корупцијските текови? Може ли се поинакви, по-конкретни, по-креативни решенија и искуства од развиените земји со кои инспекторите ќе бидат доволно обезбедени и заштитени за да не потлекнуваат и лесно да влегуваат во челуста на корупцијските иницијативи од бизнисот и политиката? Како тие понуди да се направат неисплатливи? Да ја слушаме за почеток нашата сторија на оваа тема, Габи Долевска. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Инспекцијскиот надзор е едно од областите во кои се проценува ризик од корупција. Постојаната правна рамка и институционалните капацитети наметнуваат целосно самостојно дејствување на инспекторите без системска и редовна контрола на нивната работа. Затоа интегритетот на инспекторите е клучен фактор дали ќе се случи корупција или не. Самостојното дејствување на инспекторите доведува кон ризик за несовесно работење што беше докажано со судски пресуди. Илустративен е случајот од октомври 2015 година, кога Министерството за внатрешни работи спроведе акција во рамките на оперативната обработка Зелено до основното јавно обвинителство Скопје и поднесе кривични пријави за злоупотреба на службената положба и примање подкуп против 16 лица. Од нив 7 службени лица се вратени во Министерството за животна средина и просторно планирање и Државниот инспекторат за животна средина, како и 9 собственици, управители или овластени лица во компании. Според полициска истрага, државните службеници вршале редовни инспекцијски контроли, притоа во записниците од извршената контрола внесувале лажни податоци, односно податоци кои не соодветствувале со состојбата на лице место со цел компаниите, фирмите да не бидат казнети и да бидат практично фаворизирани пред други правни субјекти, пошто продолжувале противправно да обавуваат дејност, а за сметка на тоа се стекнувале со противправна имотна корист. Детали од истрагата соопшти Иво Котевски, тогашен портпарол на МВР. МВР пак до основното јавно обвинителство Скопје поднесе кривична пријава против купно 16 лица осомничени за злоупотреба на службената положба и овластување, примање подкуп и давање подкуп. Меѓу пријавените беа службени лица вработени во Министерството за животна средина и Државниот инспекторат за животна средина, како и собственици, управители или овластени лица во компании. По анализа на прибавените докази и утврдување на фактичката состојба, надлежниот јавен обвинител донесе решение за отфрлање на кривичната пријава против 9 од пријавените, против останатите 7, како и против уште едно лице кое подоцна произлезе во текот на истражната постапка. Беше поведена постапка пред надлежен суд. За четворица обвинети е донесена правосилна судска пресуда, додека за четворица судската постапка се уште е во тек, одговорија на нашето прашање од основното јавно обвинителство Скопје. Четворица од обвинетите се тогашниот директор на управата за заштита на животна средина и тројца државни службеници, задолжени за издавање на дозволи за извоз на отпад, актуелни вработени во Министерството за животна средина. Овој јавно експониран предмет се однесува на работата на 7 од пријавените, кои во својство на службени лица вработени во Министерството за животна средина и просторно планирање, Државниот инспекторат и управата за животна средина, во текот на 2014 година, искористувајќи ја својата службена положба и овластување на одредени
одредени правни или физички лица од повеќе градови во Македонија, баратели на дозволи или потврди за вршење дејност увоз на стоки под режим на ограничен увоз, се сомничеа дека им овозможиле противправно да се стекнат со истите и покрај тоа што не поседуваат целокупна документација. Овие дозволи се издаваат од страна на Министерството за животна средина и просторно планирање. Истрагата се обиде да докаже дека на ист начин компаниите се обидувале да издействуваат и искусување на законски предвидените рокови, потребни за издавање на одреден вид на дозволи за увоз, како и да вршат притисок врз точно посочените управувачи со отпад, чии собственици и управители се дел од пријавените, а кои пак се во блиски релации со службените лица. Еден од обвинетите како државен службеник во Управата за животна средина ги прифаќал електронските апликации за добивање на дозволи на стоки што се увезуваат и извезуваат под ознака D4 преку веб-порталот на exim.gov.mk. Електронските апликации, кои не ја содржале целосната законска документација за издавање дозвола, ги процесуирал понатаму во постапка, без притоа во забелешката да ги наведе сите документи кои недостигаат. Другиот обвинет, кој како одговорен државен службеник од секторот за отпад при Управата за животна средина, бил должен да провери дали правното лице апликант ги исполнува пропишаните услови, иако во електронскиот елаборат не била прикачена целосната потребна документација. Тој го менувал статусот на електронскиот елаборат во статус прифатено, како да се исполнети предвидените услови. По ова од страна на Министерството за животна средина и просторно планирање, во печатена верзија се изготвувало решение за плаќање на надомест за увоз. Потоа, откако правното лице барател на соодветната дозвола, ке ги платело трошоците со кои бил задолжен елаборатот добивал статус на платено. Министерот за животна средина електронски ги одобрувал електронските елаборати со статус на платено и на правните лица апликанти во системот им се издавала соодветна електронска дозвола на стоки, кои увезуваат и извезуваат под ознака D4. Обвинетиот помлад соработник, вработен во секторот за управување со отпад, изготвил печатена дозвола на Министерството за животна средина и просторно планирање за предметот со една штипска фирма на 2 јули 2014 година во Скопје. Обвинетиот советник во секторот за управување со отпад го контролирал, обвинетата како раководител на сектор за управување со отпад го одобрила, а обвинетиот директор на Управата за животна средина го подпишал позитивното мислење на Управата за животна средина и просторно планирање. Врз основа на Законот за управување со отпад и други подзаконски акти издадена е дозвола за складирање, преработка и третман на отпад на правното лице Штипска фирма за подружница, Општина Штип, со важност на дозволата до 2019 година. Иако спротивно на член 26 од Законот за трговски друштва, ова правно лице воопшто немало отворено подружница на наведената локација со филари, како и спротивно на членот 3 од правилникот, локацијата не била вклучена во урбанистичката и планската документација на Општина Штип, со што правното лице, фирмата од Штип, се стекнала со дозвола за вршење дејност, складирање, третман и преработка на отпад издадена од Министерството за животна средина и просторно планирање за локацијата со филари Штип со период на важење од 2014 до 2019 година. На осумничените во овој случај судот им одредил забрана за напуштање на местото на живеење, обврска за повремено јавување во суд и забрана за примање работни обврски поврзани со кривичните дела. За четворица биле издадени наредби за приведување. Тогашниот директор на Управата за животна средина, инспекторката во Државниот инспекторат за животна средина и помлад соработник од управата, а еден бил недостапен на органите на прогонот. Еден од осудените кој што сакаше да остане анонимен, чиј идентитет е познат на редакцијата, ни достави пресуда која е донесена 2 години откако беше изречен казнен налог за обвинетите по налог на основното јавно обвинителство Скопје. Пресудата е од месец февруари 2017 година од Основниот суд Скопје 1 Скопје, од страна на судиката Дженета Бектович. Државните службеници и директорот добиваат условно изречени казни за делото несовесно работење во службата од член 353В од Кривичниот законник, со кој се утврдува казна затвор во траење од 3 месеци и истовремено им определува дека утврдената казна нема да ја извршат доколку обвинетите за временски период од 2 години по правосилноста на пресудата не сторат ново кривично дело и парична казна од 300 до 2500 евра во денарска противредност. Делото несовесно работење во службата се смета за ризик од корупција на ниво на области кои хоризонтално се протегаат низ јавниот сектор, како што инспекцискиот надзор и ризик на секторско, ресорско ниво на јавниот систем, во кој спаѓа и заштитата на животната средина. Дело до судените лица во овој предмет остануваат да работат на работна позиција во институциите –
И тоа на позиции каде што имаат направено констатираната злоупотреба од судот, со исклучок на директорот на управата, кој е прераспределен во друга институција, на инспекторката пак од Државниот инспекторат за животна средина и е врачен отказ. Вишиот управен суд во 2018 година одлучуваше по жалбата на инспекторката од Државниот инспекторат за животна средина против пресудата на Управниот суд за одземање лиценца на инспектор на седницата на Советот одржана на 4 јуни 2019 година е донесена пресуда со која жалбата на инспекторката е одбиена како неоснована, а пресудата на Управниот суд се потврдува. Со тоа инспекторката останува без лиценца. Од Министерството за животна средина ни потврдија дека луѓето на кои им се судеше злоупотреба на службена положба се редовно вработени. И тоа, во делот на Македонски информативен центар за животна средина позиција советник за одржување и водење на катастри за загадувачи со отпад, сектор за управување со отпад, позиција, раководител на сектор за управување со отпад, сектор за соработка со локална самоуправа и управно надзорни работи, позиција, помлад соработник за вршење надзор над акти на единица на локална самоуправа од областта на животната средина, и сектор природа, позиција, помлад соработник за евиденција на заштитени подрачја. Согласно началото на самостојност, инспекторот е самостоен при вршењето на инспекцискиот надзор и одлучувањето за действија кои треба да се преземат при вршењето на надзорот, како и за мерките кои ќе бидат изречени, но и од волјата на инспекторот да си ја работи својата работа според протокол, а оттаму и произлегува дека самостојноста понекогаш може да биде и злоупотребена и да доведе до случај како овие службеници кои завршија на суд. До ефективен инспекцијски надзор во животната средина и ловење на загадувачите може да се дојде преку транспарентното работење на инспекцијските служби и поголема вклученост на инспекторите и граѓаните во процесот на носење и измена на легислативата. Поранешната пратеничка од редовите на Зелената партија Демократска обнова на Македонија, Лилјана Поповска, вели дека Државниот инспекторат за животна средина не се грижи за контрола, надзор и казнување на прекршителите од страна на големите загадувачи. Државниот инспекторат ниту ги врши тие редовни контроли, ниту врши доволен број вонредни контроли, а дури и во случај на големи скандали, како што имаше истекување во речни сливови на хемикали, што неодамна пред некој месец бевме сведоци во Скопје, да речеме, од ArcelorMittal, Државниот инспекторат излезе на терен, дури по дојава од градскиот инспекторат на Скопје, по нивна дојава, дури потоа по еден ден, два, излезе и Државниот инспекторат. Знаете, секаде каде што има нешто нелогично и необјасниво, запрашајте се дали нема некој финансиски интерес, а тоа е корупција. Според извештајот на Европската комисија од минатата година, административниот капацитет на централно и локално ниво во заштита на животната средина останува слаб и недоволен. Соработката со невладиниот сектор е подобрена, но потребни се понатамошни напори со цел ефикасно учество и консултација во процесот на донесување одлуки кога станува збор за животната средина. Потребно е да се подобри спроведувањето на процесот на проценка на влијание врз животната средина и директивите за одговорност во животната средина, инспире и директивата за еколошки криминал, кои уште не се целосно усогласени и имплементирани. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на Американскиот народ преку Агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски држави. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk 40 години одличен вкус. ПК Беско. Мора да е ПК Беско. Мора да е ПК Беско. Мора да е ПК Беско. ПК Беско. 40 години ПК Беско. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво.
Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Стадион. Емисија за вашата вистина. Габи, слуштавме тоа што го истражуваше, што го напиша. Тешко е докажлива корупцијата од аспект на институциите. И често, или најчесто се случува луѓе на кои што им се судело, остануваат и натаму во институциите, во инспекцијските служби, каде што биле. Што откри по конкретно истражувањето? Што било пресудно? Дали судот ги враќа, нема доволно докази, реваншизам? Само да подсетам, јас, слушателите можат своето искуство со инспекторите, со инспекцијските служби на државно, на локално ниво, дали е тоа пазарен, санитарен инспекторат, еколошки инспекторат, комунален инспектор и така натаму, градежен за шут, за градење, можат да го кажат слободно на нашите телефони 032-397-7, 073-977-17 и 397-727 или на Facebook, Twitter и на чатот. Повели га. Столе, како што спомена и ти, воопшто докажувањето на корупцијата е еден потежок процес кој што демне скоро во секоја институција, каде што индивидуалците се всушност тие кои што се потенцијален ризик за да се дојде до таа корупција. Во овој случај, како што имавме ситуација, фокусот е ставен на челниците на институциите, службени лица и една инспекторка. Всушност ја представивме сликата за тоа како едно несовесно и однесување, односно несовесно работење на службата, конкретно во институцијата како Министерството за животна средина, Управата за животна средина и Државниот инспекторат за животна средина може да биде и казнето, односно да биде изведено пред лицето на правдата и сето тоа да се санкционира. Всушност во ова наша сторија имавме пример за тоа како биле издадени дозволи за отпад по електронски пишан пат за локални фирми низ нашата земја кои што не поседувале целосна документација за вршење на дејност, складирање на и третман на отпадот. Токму за овој случај реагира и Министерството за внатрешни работи, а потоа и Основното јавно обвинителство и надлежен суд, токму на како што рече што може би не успеале да го докаже Основното јавно обвинителство во однос на злоупотреба на службена положба и така натаму други кривични дела кои што може би Министерството за внатрешни работи ги пријавило до Основното јавно обвинителство, меѓутоа потоа надлежен суд одлучува за тоа што и како е направено. Парадоксот тука ќе го лоцираме токму во тоа што тие службени лица кои што се вмешани во целиот овој процес во добивањето дозволи за отпад се уште се дел од Министерството за животна средина и се уште вршат јавна функција, како што споменавме и во сторијата, на одделени позиции како советници во најразлични сектори од Министерството, раководители и помлади соработници, каде што во овој случај постои ризик за повторна корупција која што може да се случи во овие институции. Ке ги споменам и еколошките друштва, односно сдруженија на граѓани. Тие не се задоволни, ке слуштаме една снимка. Так. Од Драгана Велковска, Охрид, СОС, веднеш после тебе, фрла дрвје и камења по Инспекторатот за екологија, државниот, например. Постојано и упорно, сите случаи редовно ги пријавуваме до соодветните инспекторати. За жал, можам да констатирам дека до денес навистина е некомпетентен и непрофесионален буквално секој инспектор со кој ние сме соработувале, односно на кој сме се обратиле за некаков проблем прекршување на закон. Еве ќе наведам еден пример. Февруари-март 2019 година, во рокот 2 месеца, кога гореше целиот појас Трска од Охрид до Калишта, 5 поднесоци представки имавме до Инспекторатот за животна средина и тие беа за 10 одделни случаи, всушност на опожарување, намерно опожарување на Трската. Само еден одговор добивме од Државниот регионален инспектор Игор Трајковски. И во тој одговор тој наведе дека тој не е надлежен за крајбрежјето, но е надлежен за водата, што е сосема абсурдно, бидејќи член 131 од Законот за води јасно кажува дека водните живеалишта ги опфаќаат и крајбрежјето, односно крајбрежните живеалишта, бидејќи тоа е еден цел организам, еден екосистем. Откако му го посочивме овој член, тој не игнорираше и понатаму немаме никаква комуникација буквално.
тие инспектори решаваат всушност да ги прекршуваат законите, како и криминалците против кои се всушност на позиција да се борат, но тие се само соучесници, инспекторите се само соучесници во криминалот, тоа можам да го кажам, тоа е нашиот став, ставот на нашата организација. Исто така имавме ситуација и со локална инспекторка Сузана Батковска за животна средина, на која и беше пријавено околу Елешец се тампонираше на плажата и беше пријавено дека се уништува трска, се уништуваат живелишта и таа исто го кажа како и регионалниот инспектор, таа не била надлежна за крајбрежјето, била надлежна за водата. Кога пријавувате, на терен ви излегуваат во моментот кога пријавувате или се чека неколку дена да помине целата ситуација, па излегуваат на терен кога може би веќе тоа што сте го пријавиле не постои и велат дека нема ништо од тоа што е пријавено. И такви ситуации се случуваат, ама како што кажав, е конкретно за, бидејќи опожарувањето на трската е навистина огромен проблем за Охридското езеро, бидејќи таа трска има клучна улога и во однос на биодиверзитетот секако, но и во однос на одржување на самиот организам на езерото. Таа, нели знаеме, ја филтрира водата, има функција на прибежиште за известни видови птици, риби и така натаму. Така што еден инспектор за животна средина да не реагира на такви наводи, на такви представки, на такви сведоштва, како фотографии и докази приложени, е аларм и значи дека тие инспектори се во тесна соработка со криминалците против кои ние се бориме и од таа причина не ни одговараат никако на нашите представки. Можам да кажам слободно дека не ни излегуваат на терен, бидејќи во случајот со трската не се ни излегуваше на терен. И исто така, например, за Општина Струга, граѓаните немаат механизам да пријават неправилност. Нема никакви, за дел од инспекторите, нема ни објавени контакт информации кога се обрадивме за Државниот инспекторат за животна средина да ги објават, ни од таму не добивме никаков одговор. Тоа значи директно прекршување на граѓански право, односно оневозможување пристап до правда на луѓе кои имаат право на тоа според нашиот устав и законите. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк _ Фейсбук. Канал 77.мк _ Ютуб. Треба на линија да го имаме Јани Макредули, заменик министер за екологија. Макредули, дали се слушаме? Да, се слушаме, добар ден. Е, ја слушнавте, Велковска, убаво е која сте во опозиција, невладин сектор е на ваша страна, која сте на власт, поинаку се работите. Особено ако невладиниот сектор продолжува објективно да се поставува кон стварноста. Која бевте во опозиција, многу често критикувавте. Инспектори сега е во институцијата каде што имаме, нели, Државен инспекторат за екологија, големи критики за оваа институција, за инертноста, за префрлање на топки, играње пинг-понг. Ја слушнавте Велковска, подоснак имате, можна да ја слушнете кратко, и Лилијана Поповска, која што ви беше порано пратеничка колешка. Повелете. Па ја слушнав и поранешната пратеничка Поповска. Лесно е да се дадат некои констатации, може би на теренот не е таква работата, особено не е на таква работата на теренот после 2017 година. И тоа е јасно и можам со неколку примери да илустрирам кои што навистина не се точни на што го чувме, без да навлегувам во одбрана на некој систем кој што е без, се сложувам, доверба од граѓаните, кој што се обидуваме да го градиме заеднички. Иако Државниот инспекторат за животна средина е самостоен орган во рамки на Министерството, со структура директор поставен од страна на владата, еве да не испадне дека барам алиби, со своји ингеренции, сепак ќе укажам на некои работи. Да подсетам за јавноста дека токму кон за случајот со трската беше поднесена кривична пријава. За жал, делот инспекторатот не ја заврши својата работа и од кога поднесе обвинителството кривична пријава против инспекторот, то истиот поднесе кривична пријава против непознат сторител. Што се несе од примерот што беше даден со Ачерол Митал, Државниот инспекторат веднаш излезе на терен и да ја подсетам јавноста, се донесе казна највисока пропишана од 100.000 евра во рамки на законот за истата
компанија. Така да коректно е да се каже дека во после 2017 година имаме и за 100% зголемен буџет, имаме и нови вработувања во рамки на Државниот инспекторат за животна средина и имаме еден поинаков однос и во доделувањето и на дозволите и работата во страна на, од страна на Министерството за животна средина и ќе се сложат, се надевам, повеќето компанији кои што работат и граѓани и побрзо се добиваат решенијата и поефикасен е ланецот на или процесот за да се стигне до некои, до некои потврди. Се разбира, може подобро, она што мислам јас дека мораме да го направиме, а тоа е да имаме една покоординирана, покомплементарна и се разбира 24-часовна активност, како практично тоа што со пасивното дежурство и сега се прави. Макрадули, има забелешка на префрлувањето на надлежностите, законски недоречености, Државен инспекторат... Се сложувам тоа, самоуправа... бидејќи прво Државниот инспекторат има ако е двојна контрола, пропишени... така велат и невладините, тоа би било супер. Тогаш многу посилен и пофокусиран би бил надзорот и мониторингот. Меѓутоа тоа се користи, ако пишува и или, или во законот не, да се префрлаат меѓу себе. Државниот инспекторат за животна средина има инспектори кои што се обучуваат заедно и со, да речеме, ЕУПОЛ. И тие имат врз база на своите ингеренции што ги покриват инсталациите, дали се тоа големите компании, инсталациите, и тие вежбаат за тоа, тие се тренирани за тоа, општинските инспектори се тренирани за нешто друго, и затоа не е бегање од одговорност ако нешто станува збор за шут да се бара тоа да го решава Државниот инспекторат за животна средина, но граѓаните бараат решенија и бараат одговори, затоа велам ни фали една жичка на поголема комплементарност и акција, а не паралелизам кој што се добива впечаток дека го има. Впрочем, интегрирањето на сите инспектори се покаже како добро кога беа пожарите, кога се обединија и тогаш се стиша ситуацијата на терен, а онака како што сега работат сите инспектори од другите области, во овој момент во контролата на во редната состојба, е доказ како треба да се работи. Слушате ме само... Слушајте, и вие, уште еден дел остана од Поповска, споменува некои имења, да слушаме Лилијана Поповска, поранеше пратеник од дом, да слушаме. Вопшто не сум задоволна од тоа како работи Државниот инспекторат за животна средина. Имено, не се грижи за контрола, надзор и казнување на прекршителите од страна на големите загадувачи. Ниту ги врши тие редовни контроли, ниту врши доволен број вонредни контроли, наместо да имаат редовни дежурства во три смени, Државниот инспекторат за животна средина, како да се на одмор, постои основано сумнение дека во многу случаи се работи може би и за коруптивни случаи. Зошто? Затоа што кога цел народ гледа дека некоја фабрика, да речеме, некој индустријски капацитет загадува, се снимаат објави, од се знае какво гориво горат, кое што загадува, кое што испушта недозволиви гасови или честички, и посето тоа оди представникот Државниот инспекторат во таа фабрика на договорен термин. Кога фабриката знае однапред, па го намалува производството, резултатите се совршени. Чист воздух, нема проблем, фабриката може да продолжи понатаму да работи и кога ќе си заминат инспекторите да си продолжи со на темпо да загадува како и пред тоа. Па кога средства кои што требаше да се употребат за лабораторија, преку која што инспекторите ќе го докажуваат загадувањето од некој капацитет, директорот си ги пренаменил за набавка на две возила, за патувања непотребни. Беше во еден краток период, половина година, Мирослав Богдановски, што е сега градски инспектор во Скопје, тој беше директор на тој инспекторат, меѓутоа и во тој период тој успеа да влезе и во Казандол да докаже дека како стои со стојбата, дека не е спроведен на постројката до на ниво кое што беше потребно, и тоа послужи како основа за раскинување на договорот за владата. Понатаму влезе во Брисла за прв пат и
докажа дека инсинераторот за медицински отпад е една е работи на сосем нестандарден начин, една обична печка која што нема никаква заштита на гасовите што ги испушта, нити на начинот како се манипулира, одреди казна. И по тие редица уште неколку други такви контроли кои што беа навистина сериозни и во сериозни објекти, тој беше сменет. Очигледно дека некои моќници се плашеле од честното и посветено работење. Стадион. Емисија за вашата вистина. Ја слушнам Елена Поповска, Макрадули заменик министер за екологија. Поповска изрази сомнеш за коруптивни деанија, ненаменско, несуштинско трошење на парите од страна на инспекторатот. Повели. Па ја читам, поранешната колешка Поповска е и се плаши од 5G-то, очигледно има некој влијание. Прво, ако имате основени сомневања, коректно е да ги пријавите, иначе станувате соучесник. Мислам, сакам сериозно да демантирам некои работи. Господинот Богдановски, како коалиционен договор, беше на таа позиција, сега е главен инспектор во Скопје, раководител на службата, така да не добијат граѓаните погрешен впечаток. И второ, да подсетам дека партијата Дом има државен секретар во Министерството за животно среден и просторно планирање, и коректно би било овие теми, ако постојат, да ги пријават, или она ќе остане дека и тоа е основано сомневање. Компаниите, нити за Казандол да не беше господинот Заев, Казандол немаше, дај ви се молам, вакви несериозни работи, сериозна е темата. Или за лабораторијата. Лабораторијата, средствата се е во Министерството за животно среден и просторно планирање. Нема Државниот инспекторат обврска некаква или некогаш биле планирани средствата да се пребацат таму, па тие да ја прават лабораторијата. Не, тоа е обврска на Министерството за животно среден и просторно планирање. Тоа зошто средствата внатре во Министерството како се приоритизираат, тоа е тема која што не е од страна на злоупотребен од страна на или од никој, односно од Државниот инспекторат за животна средина. Не компаниите или фабриката една не може да работи едно време, па кога ќе дојдат инспекторите не работи, па после пак да проработи големите системи зборува. Бидејќи процесот технолошки не е таков, не е тоа копче онов да се работи. Ви се молам, вакви несериозни работи, мислам, граѓаните не мора да слушаат. Ако има некои сомневање за корупција, ако не ги пријави во надлежните институции, особено што има функционер внатре во Министерството, тогаш јас можам да кажам дека пак тие се поврзани и дека прикриваат нешто, што исто казниво дело. Затоа, ако сакаме да ја градиме довербата, мора да видиме тоа реално да го правим. Инспекторатите се делот, реков, Европол активности, вршат меѓународни, пресекле меѓународни ланци на злоупотреба на трансфер на некои продукти, и тие си ја вршат работата врз база на задачи. Дури во март, кога биле планирани 183 инспекторски надзори, без разлика на ситуацијата и суверенната состојба, 90% од инспекциите се завршени. На моја иницијатива и на иницијатива на Министерството добија дозволи во рамки на полицискиот час да работат. Пред некој ден видовме дека излегува на терен направен увид, поднесени се анализи за она што се случуваше повторно во реката Вардар. Така да активностите не престануваат и се во функција на дежурство, на пасивно дежурство, тоа се значи дека кога ќе се повикаат, веднаш ќе се реагира и веднаш и се реагирало. Гледам и гледаме сите деновите дека излегува на терен во Газибаба на 9 април кога беше инцидентот. Така да, ја знам дека некои работи можат подобро, секогаш можат подобро, но да не се обидуваме со некоја квази партиска промоција да направиме сенка на работата, честната работа на луѓето кои што честно си ја вршат во рамки на инспекторатот работата. Макрадули, подолго време сте, подолго време, околу 3 години во екологија, тоа зависи како тоа е за некоја малку, за опозиција многу. Кој е проблемот во системот, во законот? Се очекуваат нови законски решенија. Сега влегуваме, застануваме на таа траса, на тој воз, се надевам дека ќе биде многу побрз кон Европската Унија, ќе биде многу проблематичен тој дел, тоа поглавје со екологијата. Потребни се сосема нови законски решенија,
проблемот е кај инспекторите, треба да се сменат, треба да им се покачат плати, премногу се блиски со луѓето што треба да ги контролираат, да ги прават надзор. Мала е Македонија. Кој е впечатокот? Ово е комплицирано, меѓутоа сепак имате стратегија и начин како ова да се надмине. Затоа што велиме цело време зборуваме за корупција, нема ниту еден завршен на суд случај за инспектор кој што правел корупција, земал подкуп и така натаму. Па добро, тоа е сега не навлегувам во судските процеси. Она што нашето законодавство е поприлично добро хармонизирано, секогаш фали тој дел од имплементацијата. Реков, после 2017 година и за 100% е зголемен буџетот на Државниот инспекторат и по број на луѓе, очигледно е недоволен и затоа треба да се направи еден добар план, комплементарен, реков, и со обштинските инспектори кои што се задолжени на терен. Едно од решенијата е оно што го правиме, поголема транспарентност. Сакам да подсетам на иницијатива на граѓаните, во Кочани за една компанија, од кога се жалеа, бев во посета, после средбата со градоначалникот, после со јавните изјави, беше другиот ден инспекторатот, се донесе уредба да се постават филтер и беше затворена компанијата се додека не го постави водениот скрубер или електростатскиот филтер во компанијата. Во овој момент невладините организации нас не помагаат, и исто како што рековте ви во опозиција, затоа што со подигната трансферентност, со подигната јавност, веќе никој за животната средина веќе не може да каже дека е на маргините. Напротив, е високо позиционирана. Почетокот на преговорите со Европската Унија ќе биде уште себично кажано покорисен за нас, бидејќи фокусот, средствата, ресурсите ќе бидат и на наша страна. Јас сум свесен дека тоа скапа работа, зборуваме за инвестиции од неколку милиарди евра, а особено ќе биде критично сега, бидејќи дебатата во Европа е дека со решавањето на пандемијата да не се изгуби инвестицискиот циклус во решавање на климатските промени и животната средина, и затоа ќе биде предизвик за нас како влада да ги мобилизираме законски, да ги 24 часовно обврзем инспекторите, но да направим еден систем кој што ќе работи и се разбира да ги разграничим одговорностите, но од аспект на комплементарност, а не на одбегање на одговорноста. Ние го имаме законот кој што е усогласен и хармонизиран за Државниот инспекторат, да речем, во сите области. Сега се обврската на секој министерство и во секој област да се донеси свој закон во рамки на генералниот закон кој што постои, и мислам дека овај тренд кој што на почести контроли и поефикасна работа ќе го зајакнеме и во иднина. Да споменавте вие, пандемијата на краток рок ви заврши работа, не вам, туку на човештото, го отвори небото, еве прочита последна информација, за прв пат по долги години врвовите на Хималај се гледаат јасно, чисто. Мерните станици никој не ги споменува, меѓутоа веројатно е многу чисто во Македонија последните две недели, во светот исто така. Да. Тоа е краткорочниот ефект. Меѓутоа и вие споменавте како ќе се направи тој баланс која на сметка на економијата која што сега во овие 2-3 недели, месец дена замира, имаме рецесија веќе, падот на општествениот производ за секаде во светот ќе биде драматичен. Тогаш нема многу во наредниот период да се мисли на екологија. Повеќе на рестартирање на тие производствени капацитети, загадувањето, не верувам дека некој ќе го третира сериозно. Апсолутно, тоа е темата која што пред некој ден, еден вебинар меѓународен учествував, експертите во оваа област се загрижени токму тоа вие што го кажавте. Цената на фосилните горива е многу ефтина сега, е падната, и не само во светот, во Европа го имате премиерот на Полска кој што вика дека вложувањата во климатските промени сега ќе бидат луксус. Туку треба парите да се дадат исклучиво за справување со пандемијата од COVID-19, и затоа има една тенденција да се приклучи на економскиот развој и на заштитата на здравјето и заштитата на животната средина или климатските промени. Фосилните горива се многу поевтини,
индустриализацијата или економскиот раст ќе се полесно би се постигнал со вложувањата со она што го има, а не со нови вложувања во обновливите изворвори. И таа загриженост постои и затоа ќе биде многу тешко и затоа викам ние имајки го тоа во предвид, а тргнавме во еден правец на just transition, на декарбонизација со осломе и, например, мораме да го задржиме тој правец и мораме дел од средствата кои што се собират, се разбира, здравијето е најважно, но и здравијето од животната средина, од заштитата и од климатските промени да не се одложи. И тоа ќе биде навистина предизвик на сите влади, не само на нашата. Ни покажа практично карантинот за намалувањето на некои емисии и нема поинакво правец, мислам, да зафати светот во справување со климатските промени, освен овој карантин правец кој што постои во овој момент, бидејќи очигледно дава резултат. Зборувам од... Се надевам дека нема да бидат толку глупи политичарите во светот, да не го сватат тоа како некаква предност, среќа во несреќа, да го толкуваат како враќање или шамар, шлаканица од природата поради несоодветното и несовесно однесување на човештвото ова со пандемијата, тоа атиџе од медена земја, како велеше, половина треба да вратиш секојаш за да има баланс, и дека ова ќе го со пандемијата ќе го протолкуваат и ќе го искористат како преодна точка да се посветат што повеќе на заштита на природата, на користење, ставање во употреба на материјали, енергија кои што се обновливи. Макрадули, за крај само, како поминува... Да? Само за крај, како поминува Макрадули со вонредна состојба со коронавирусот, како поминува Министерството, дома како сте и дали фирмите, компаниите кои што се, знам дека тоа работа на Министерството за економија, меѓутоа и вие се грижите, комуницирате за тоа, компаниите кои се поврзани со вас, концесии, рудници и други еколошки параметри, како функционираат сега? Работат, барат, мерки, имаат поплаки, каква е таму состојбата? Па работат, се работи по електронски пат. Доста од системите може да се завршат по електронски пат. Оно што доаѓа како финално, како подпис, увид во некои детални урбанистички планови, се оди на работа, се разбира, за да може да продолжи градењето на некои објекти, да речеме траса за гасоводот, не се прекинуваат тие активности, инвестиции баш за обновливи извори. Пред некој ден детален урбанистички план во една општина се подпиша. Така да си течат активностите, електронскиот начин на работа, за кој што преферирам многу одамна јас, си наоѓа своја место, има позитивно искуство и верувам дека ќе се навикнеме сите на тоа. И таа транспарентност и тој електронски начин практично е најдобар начин за борба и со корупцијата. Точно се знае за колку дена сте се пријавили, за колку дена сте го добили одговорот, дали тој има некој лично влијание од страна на некој вработен или не, и поинаква е, апсолутно е поинаква ситуацијата. Се разбира, реков, секојаш може да биде подобро, но борбата трае, продолжува и мислам дека ова искуство ќе навистина ќе донесе плюс реални промени кај нас. Каква е состојбата во, реков, компаниите? Има ли представки од нив, комуницирате ли? Што барат? Реков, јас дадов примери неколку кои што аплицирале работа за некои активности, тие се добиваат, дозволите, си течат, постојат и увид на терен. Да барат мерки нешто во рамките на овие мерки за справување со економските последици од пандемијата? Епа, тоа ќе биде во рамки на глобалните мерки, верувам дека некои компании кои што и се активни, се, да речем, од областта на обновливите извори, ќе можат да користат и бенефиции од државата. Благодарам. Јани Макрадули, заменик министер за екологија, реклами, па или слушате, ај да не може има некоје прашање, да го пуштите на прва режија, па после тоа рекламите. Ало. Повелете. Се јавувам од Битол, сакав дури тука Макрадули да го прашаме. Макрадули, ако е на линија, дека слуша. Може ова прашање. Макрадули, дали ме слушате?
бидејќи во главата, со овие владините мерки за полицијскиот час. Значи, јас сум искусен, имам работено во тие безбедносни органи. Полицијскиот час да се намали некога ноќе да не биде, и ноќе посекако се затворено не работа. Дали може преку ден да се појачат, значи, полицијските униформирани полицајци, за да спречат она што се случува гужви, оби тука се пренесува на многу. Замислете сега што ќе се случи пред и после полицијскиот час, пак гужви. Значи, дори да сакам да го скористам присуството на Маркадули, да пренеси таму дека пред и после полицијскиот час се прави многу гужви, тука се пренесува вирус. Значи, вашиот предлог е? Мојот предлог е, значи, полицијскиот час да се укини, затоа што ноќе нема многу движење, посекако се е затворено. Може да има патроли, контрола, али преку ден да има појачани полициски сили униформирани, кои ќе ги спречат оние што има забрана за движење толку до толку желуди. Тогаш се пренасува најмногу. Тогаш шпицови се прават. Да. Благодарам, Макрадули, вчера... кратко со одговор. Да. Па добро, ова ќе го пренесам, но има едни позитивни работи од полицијскиот час, од аспект на екологијата. Редко нема случаеви сега некој навечер да пали кабли или да злоупотребува. Така да има и свои предности и полицијскиот час, и ние ги следиме препораките на Комисијата за заразни болести, она што се препорачува до кризниот штаб и владата врз база на експертите, носи тоа мислење кое е причината за најмногу за ширење на вирусот помеѓу граѓаните. До сепак ќе бидеме кога заменик министер за екологија, чувајте се реклами, па после тоа се враќаме. Една интересна приказка имаме, инспекторска од локално ниво. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести не на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк _ Фейсбук. Канал 77.мк _ Ютуб. Во, слушнавте разговорот со Јани Макрадули. Предходно, кратки снимки, Драгана Белковска, Охрид Сос и Ирина Поповска, Том. Слушатели, ако имаме, ке ги вклучиме. Габи, има ли некои реакции? Вака што има, да, има секако. Вели, најнапред мора да се отстранат така наречените регулаторни ризици од корупција. Има многу, еве еден од многуте поврзан со инспекторите. Делокруг на надзор, државните инспектори се задолжени за градба од А градба, а општинските инспектори на градби од Б. Наместо ово општинските инспектори да бидат за се, а државните инспектори само да вршат надзор над нивната работа, тогаш нема префрлање поради ненадлежност. И уште една констатација, вели, апсолутно не е точно дека регулативата не е добра, а примената слаба. Тоа е исто кога ќе кажете нашиот автомобил е добар, а не може да те однесе на посакуваното место. Каква смисла има законот е добро напишан, а не дава резултати? Ова мислење го наметнуваат универзитетски професори кои пишуваат закони, а во примената немаат никаква одговорност. Се забележува дека и намерно ставаат регулаторни ризици од корупција, неверојатно тоа го наплатуваат од интересните групи за кои обработуваат.
И пак, кога има судски спорови, пак се прави во земањето на надоместоци за разрешување на конфликтите. Само да ве повикам сите оние кои што не слушате во моментов, дека со нас може да комуницирате на Facebook Косацрта Канал 77 или на Facebook Косацрта Медија Сервис, на Twitter. Нашите профили се активни, може да оставите своје размислување или да споделите искуство со инспектори и инспекцијски надзор, а исто така и на mms.mk во рубриката Чет, каде може да поставувате исто така коментари и прашања. Значи, рековме една комунална приказна, инспекторска, 15 години работил како инспектор во Општина Делчево, да го слушаме, комунален инспектор, раково инспекцијските служби во Општината, значи да го слушаме Чичко Крум Николовски, сега е во пензија, инаку е по вокација хемичар. Комуналните инспектори не е за цел да добиеме некоја по-голема слобода во работата. Формирахме во 2002 Сдружение на комунални инспектори. Комунален инспектор е самостоен во својата работа, така пишува во Законот за комунални дејности. Меѓутоа, често се случува да комунален инспектор му се верираат од страна на градоначалникот или негови поблиски соработници, де тамо не мора толку забави тамо или било што. Случува работа на терен, по план и програма и по пријава од странки. Веднаш или во рок од 24 часа треба да се излезе на лице место каде се прави записник за констатација, а потоа, ако нема прекршок, се затвора предметот, ако има прекршок, се поднесува до основниот суд барање за поведување прекршочна постапка. И најчисто, за жал, изречува опомена. Странката треба да плати 1000 денара паушал, па се случува да граѓаните знаат дека никош нема да платат, па се помине известно време, а сакаше да ме казниш, ама джабе ти ја плати 1000 денара. Се работи по закон за комунална дејност и закон за јавна чистота. Најчести се оставање смети, граден шут на јавни површини. И едно од недореченостите во законот е делот каде се, што се однесува на чување и отстранување домашни животни живина. Законодавецот, за да нема проблем со граѓаните, нема изречито кажено дека е забрането, па остава на Општината со одлука за комунален ред тоа да го реши. Па некаде е дозволено да се чува. Сметате ли дека инспекторите ја вршат нивната работа онака како што треба, со оглед на тоа што имаме голем број на граѓански организации кои што постојано протестираат, постојано се пријавува некоја еколошка катастрофа која што имаме, дали се тоа помор на риби во реките, дали е тоа работење на фабриките без филтри? Мислите ли дека се постапува онака како што според закон треба да се постапува? Во Општините има и инспектор за животна средина, во помалите општини е и комунален инспектор, воеден инспектор за животна средина. И казните се големи, кои се движат од 200 евра па до 5000 евра. Меѓутоа, еден од проблемите со кои се случуваат инспектор за животна средина е неможност за утврдување на степеност на загаденост. Нема инструменти. Например, во Делчево се случувало три пати помор на риби, и тоа во горниот дел на регалниот суд, веројатно дека загадувач е Рудине, бидејќи има таму фарма и производство на сирење, тие понекој пат спуштаат по-голема количина, рибите умират затоа што нема кислород. Меѓутоа, ако се земат примероци, се носат во Скопје за да се утврди од што настанала поморот, и верувате дека по година дена никогаш не се добиваат резултати од што са рибите огинати. Знае кој е загадувачот, али за тоа требат докази. Трудовите се немилосредни около тоа како да ги одбранат прекршителите. Се случува и кај обштите поднесување барање за прекршена постапка и кај комунални инспектори и кај живота седина предметот да застари во фиоката на судот. Меѓу тоа и тие си имат правдување дека има премногу предмети, и тоа е еден зачинен српски магичен круг во кој практично никој не е виновен,
а у ствари сите се виновни. Има и во моето 15-годишно работење случаи каде па и инспекторите не постапуваат. Совесно и тоа е, не е дека сите инспектори се добри, па многу се вршат работата. Сето тоа е како дел од целокупното наше обшество. Не можеме да бидеме различни од други. Па има и тоа дека начинат инспекторите. Постои блак пред сукостанава градоначалниците дека ајте тоа е наш, ајте тоа е прегледе во преку прсти, низ прсти или слично. Тоа се случува, мислам дека ќе се случува и понатаму. Иначе ние во провинција, еве, Делчево, Маличко место, сите се знаеме. Знаеме се и кои се загадувачите. Знаеме и кои текстилни фабрики горат текстил. 80% е синтетика, не е памук базирана на јаглено водороди, значи производи од нафтата, и тие го палат да заштедат. Сме објаснували, јас лично, пошто сум дипломиран хемиски инженер, сега инженер, дека при согорувањето на материјали на база на нафтени деривати, а се ослободуваат соединенија на хлор, бром, на флор, со метал, и тие се потешки од воздухот и тука се околу печката, дека се загадуваат, туку ги загадуваат самите работници во погонот, а се страшно канцерогени. Дека да луѓето се трујат, ме кажували, ей, ги трујате работниците или вие дома се трујат. Ме тоа наш народ, лаком ли, не верувајќи во ништо, продолжуваат, и тоа е најчесто во вечерни часови, инспекторите се немоќни, вие знаете дека и големи гиганти, да речеме в Македонија, а највеќе ментарата, троши отпад од Италија или сечени гуми од им го даваат без пари, плюс превозот да се оттарасат, плюс превозот го плаќат и тие употребуваат. Се случувало, а и ке се случува понатаму, да биде можеби инспектори подметен. Значи корупција, тука имаме секако злоупотреба на службена положба, имаме неизвршување на службена положба. При тајаното неизвршување на работни действија, неизвршувањето, јас лично го сметам како корупција. Не, заради тоа што некој ми е близок и некој да постапам или ќе развечам постапката или ќе го предупредам за да преземе мерки, па после од кај ќе си замене надзорот, пак ќе си тераме по старо. Комуналните инспектори се категорија каде најмалку можат да бидат подметувани, ама градежните инспектори општински, инспекторите за животна средина можат да бидат подметувани и се подметувани. Но најчисто во форма на ќе биде, ќе го правиме, не е тоа класично подметување каде ќе се употребуваат големи суми на пари. На извршувањето го ја рачувам како подметување. Пере неќе да постапи или ќе му каже, слушай, абе, треба, тоа е тоа да постапиш, треба, пишувам записник, да ти понесам пријава, ама, еле сме си наши, инспекторите не се разликуваат ништо друго, секаде тоа има, иако тамо се санкционира, се казнува, се дава отказ, и тие пак там примаат мито. Стадион. Емисија за вашата вистина. Крум Николовски. Слушате на локално ниво. Еле сме си наши. Како функционираат тие? Добар ден, повелете. Добар ден. Ве слушам. Орце на телефон од Кочани, Граѓанско движење Грин. Сакам една мала слика да направам за господин Цинкадули, што пред малку спомна за фабриката што имавме. Слава му за тоа, што почестени бевме што дојде, што ја сопреа фабриката. Само, значи, слушам дека кажува дека се инсталираа некои филтри. Точно е. Те инсталираа некои филтри, имавме некоја јавна расправа, јавната расправа стица околности, не беше во центарот на градот, дека ќе може секој граѓанин да дојде и да се изјасне. Иако беше надвор од градот, што мораше со автомобил, со некоја превозно средство, нема ни автобус, до таму беше одржана. Кој доа повеќе, половинта бевме надвор, половинта бевме внатре, сугерирахме, докажувахме се едни на други, едно пропукување има тука внатре, тие почнаа да се работат.
Факт е, значи, дека тази фабрика или бивша целулоза Кочанска, сега се вика Папермил, значи, планата му загадува. Ние повторно реагираме и община, и Сестална, и Луми, и дописи правим джабе. Значи, без на няколко пати, дори ние само инициативно, гражданското движение, фанат ми си адвокат, но гоня работа. Само към нас все се затаило, все се додека тази адвокат, додека дойде до това някоя си извършна комисия или било, що да се преземе, що правиме ние до тогава. Значи ние се тровяме тук и не е само той единствен. Значи, тя спомнам една народна изрека, рибата смръзи от кай главата. Ние луги нямаме параметри от държавата, нямаме закони, какво ще трябва. Па ние на тази очак само мерът ни пием 10 частички. Луѓето на Запад со ПМ, персонално частички се справуват. Кои ќе слушнеме за гадиност, тие не се ни замарат со ПМ 10 частички. Има ПМ, ние ПМ 2,5 частички, доведеме закон во Македонија, ние ќе имаме еколошка катастрофа во воздух. Значи, работите са много по-друго яче, отколко што не се пласират на нас. Не е баш така, друго ќе вземеме. Имаме стално палење, пошто под небето ни е такво Кочанско, имаме ниви, палат се нивите. Не е само чата от тази слама, шо викат виноделците, шо се бунат, дека така било от секој пат. Да, така било от секој пат, ама веќе не е така. Пръскат се пестициди, от тия пестициди се задържат от тази слама. Кога се запали тази слама, от тази воздух, ние шо го дишаме, дишаме ги тия пестициди. Вземете, прочитайте на едни пестициди, от позади шо пишува на образложението, дека минимум 5 години му трябва во земята, кога ќе влезе, за да се разграде, за да се унище. А тие го, значи, всяка година го правят истото и го палат и ние се толкова... Со инспекторите, само кратко кажете ви, как не, искусство имате? Има локални... Само на друга работа ќе докажам, пък ќе се свратам на инспекторите, ако ми дозволят. Да, затоа што имаме друг гости на линията, треба и него да го интервюираме. Това са много битни факти, што ги збораме. Да, поверете. Значи, ние нямаме, значи, регулативи от самият връв. Един земјоделец, што има неколку декари ниви, повеќе му се сплаќа да ја запали нивата и да изгоре, да чаре, да смрде тук, цел град облизина, отколку да платят и да платят 3000 денара казна, отколку да влегува со своето возило и да ја третира тази слава. Значи 3000 денара е казната, некој да иде да запали нивата, да горе цел ден и да не труе. Инспектори имаме от пробишти пилосме за цел регион, от пробишти Велес, наново нашето източниот край, се горе до бугарската граница. Еден инспектор имавме и на него му е, не знам, 4 или 5 или динара има само за гориво. Еднаш ходи до Делчево и се врати по една најави край, той нема пари за гориво веќе. Значи, не доваѓа до душа, колко се активираме, почна човеко да доваѓа, почна да се активира, ама некако некаде се тоа затаило. Сега не ставија друг инспектор да имаме кога ги закочени тука. Еве, повторно се пал тебе, денес кај во моментот горат 3-4 ниви и смрди цел град. Благодарам за јувај. Политички част не, ли, не смее да се излагува назад. Никој не реагира, ништо не се прави. А политички част, не знам, пишува ли дека не смее да се пали? Ај, добро да се. Ама не, господин, политички част не пишува дека не смее да се пали, ама пишува дека не смее да се шегува. Нормално дека и тоа е забрането. Секако е тоа забрането. Отидел до нивата, за да ја запали. Значи, тоа не смее да го прави. Благодарам за јувањето. Магдалина Филиповска Грашковска, председателка на инспекцијскиот совет. Дали се слушаме? Да, се слушаме. Слушнавте малку, слушате од Кочани. Кажуваше за инспекторите. За локалните вие не сте надлежни, меѓутоа за овие националните, државните сте надлежни. Меѓутоа, пред да преидеме на темата, вие сте актуелни овие денови со пресконференции за работењето, активностите, постапувањето на инспекцијските служби во врска со почитувањето на мерките од водредната состојба. Кратко, дисциплинирани ли се бизнисмените, луѓето кои што се засегнати со овие мерки, ги почитуваат или има голем број на прекршоци? Така, значи, како што кажавте, ние сме надлежни да ја следиме работата на државните инспекторати. Овие неколку недели, конкретно еден месец, веќе како владата донесе одредени мерки и препораки кои што треба да ги почитуваат и граѓаните и правните субјекти. Па од тука, значи, инспекцијските служби се интензивно на работа на терен, зашто и постојано информираме. И сега,
од 28 инспекциски служби што се под надлежност на инспекцискиот совет, важно е само да напоменам прво дека сите си ја работат својата работа тековно. Меѓутоа, 6 инспекциски служби се сега директно засегнати со контрола на тоа дали се почитуваат мерките од владата. И овие инспекциски служби се постојано на терен. Како што информираме на пресавите, значи генерално се почитуваат мерките и препораките, меѓутоа како и секогаш, така и сега, за жал, има исклучаци, особено е видливо преку податоците за кои што ги дава пазарната инспекција, дека има се уште угостители кои што сепак се отворени за гости и примаат гости, што е особено голем ризик за ширење на коронавирусот. Имаше на почетокот на оваа ситуација и доста голем број пријави и за зголемени цени, особено за цитрусните овошја, исто и за зголемени цени и на заштитна опрема, како што се маски, ракавици, дезинфекцијски средства. Но постепено се намалуваат пријавите, бидејќи интензивно се на терен инспекторите и постојано укажуваат, а онаму каде што укажувањата не се прифатени и се изрекуваат мерки исто така. Така да, колкав и да е капацитетот на инспекцијските служби во моментов, максимално се користи, се вклучуваат и други институции да помогнат онаму каде што треба, за да може нели да се доста со сегде каде што е потребно да излезат инспектори и да утврдат фактичката состојба. Исто така имаше на почетокот и поприлично голем број на пријави за вработени лица кои што имаат деца помали од 10 години или се хронично болни или станува збор за бремени жени, а не биле пуштени да го остварат правото дома да седат од страна на работодавачите, па така да тука и трудовата инспекција имаше поприлично голем број на надзори, меѓутоа како поминуваат деновите се намалуваат пријавите. Предпоставувам дека веќе и граѓаните и работодавачите и трговците стануваат свесни за сериозноста, па ги почитуваат мерките и препораките. Сега Филиповска, Грашковска, вие сте председател на една институција која што треба да ги обучува, да ги прави надзор, да ги мониторира инспекторите, нивната работа на државно ниво. Имаме нов закон на сила стапи во декември. Така. Што покажа? Или се уште не почна добро салам, што би рекле ние од истокот, да се имплементира, па да може да се влечат некои заклучи се? Значи, овој закон за инспекцијски надзор почна се применува од декември и тргна, би можела да кажам, доста солидно примената. Значи, имаше многу работи што требаше да се приготват, особено што со овој закон се предвидуваат сусема нови начини на планирање на надзорите, што беше и укажување од Европска унија и од многу други организации. Значи, соодветно да се планира каде ќе се оди на надзор и почнаа да се работат тие соодветни методологии, односно да се планира по степен на ризик, ако некоја фирма е ризична или работи во дејност која е ризична, соодветно почесто да и се планираат надзори, или пак ако некоја фирма во минатото кај не за се констатирале многу почесто прекршоци, тогаш да се планира почесто да се вршат надзори. Значи, тоа тргна одлично, меѓутоа во овој период сега, бидејќи се фокусираме нели на справување со корона кризава, не дека не се работи, меѓутоа капацитетите се искористуваат за да се справиме со кризата. Од друга страна, со тој нов закон се воведоа и чеклисти кои што се задолжителни за инспекторите. Значи, тоа е една листа каде што треба да бидат наведени сите обврски од законот кои што инспекторот може да ги провери при вршење, напоменувам, на редовен надзор, значи не на вонреден кога е по никаква пријава или никаква инцидентна состојба. Меѓутоа, за вонредните надзори мора да се достави таа чеклиста до субјектот надзор 3 дена пред да се изврши надзорот и значи тоа е тоа што инспекторот кој ќе отиде на надзор ќе може да го провери. Значи нема да може да излегува надвор од тоа што за што е најавен надзорот. Со што би се намалил многу притисокот за кој што имало дојави, или дека има ситуации кога некои инспектори по секоја цена се обидуваат да
да најдат некаков недостаток за да изречат некаква казна. Овие чеклисти исто се многу добри за да можат самите фирми, особено оние микро и мали предпријатија кои што немаат доволно финанси или човечки ресурси да ги следат сите закони, да можат направат само оценка на своето работење колку се они усогласени нели со законите кои што регулираат дејноста во која што работат. Исто така со овој закон се дадоа и нови услови за вработување на инспектори, бидејќи анализите покажа дека во изминатите 5-6 години многу малку, значи исклучително малку нови вработувања се реализира, затоа што тогашните услови во стариот закон беа поприлично тешки да се остварат, а имајќи ја предвид старосната структура првенствено во самите инспекторати, беше неопходно да се дадат услови кои што ќе дадат резултати, нели, за да се регрутираат нови лица. Исто така, една од забелешките која што често се јавуваше беше и платата на инспекторите, бидејќи нивната плата беше на ниво исто како и за останатите административни работници, а сепак работа која што е исклучително одговорна, изложени се на ризик, нормално различен вид на инспектор на различен степен на ризик, меѓутоа сите тие работат на терен, работат со странки, да се наоѓаат доста често во ризични ситуации, па исто така со овој нов закон се воведе и додаток на платата на инспекторите, со тоа што законот утврдува дека платата ќе им се зголемува по 10% во текот на 3 години. Значи не од еднаш 30%, туку по 10% од 2020, 2021 и 2022 година. И како една најголема новина која што се спроведува, значи веќе од се подготвуваме да се воведе од декември, од како стапи на сила новиот закон, е воспоставување и софтвер за вршење на инспекциски надзор. Значи целта е целосно да се дигитализира постапката за вршење на инспекциски надзор и да се сведе на минимум влијанието на човечкиот фактор, односно од страна на инспекторите при изготвување на записници и решенија, односно да се сведе на минимум можноста од евентуална корупција и калкулирање со фактичката состојба од страна на... А и другата страна да ја погледнеме, колку граѓаните се похрабри, затоа што не само за храброст, ако завршат работа, не ни пријавува, тогаш се добри инспекторите. Значи... Затоа што обострана е таа работа, двострана е. Абсолютно. И тој што дава ако заврши работа се согласува. Значи, зборуваме за менталитет. Дали тоа се... Дали имате повеќе пријави, преставки? Па би можела да заклучам дека има повеќе пријави. Не секогаш се основани, морам да бидам искрена. Значи, има и ситуации... А што сакаш да кажете? Има и пријави кај што некој ако не заврши работа, осветнички настапуваат? Значи има секакви пријави, да, има и такви, има и пријави кога останува збор за неинформираност, меѓутоа има и пријави кои што се основани и ние сме постапувале по сите тие и во зависност нели како ќе од доказите тоа што ќе се утврди соодветни мерки се превземале, со тоа што имало ситуации кога е утврдена дисциплинска одговорност на инспектор и му била одземена лиценца, а самото одземање на лиценца предизвикува и престанок на работниот однос на инспектор. Меѓутоа, стариот закон за инспекцијски надзор предвидуваше една единствена мерка, без разлика каква неправилност во работењето на инспекторот ќе се утврди, и да е најминимална, и да е најтешка, да речеме да станува збор за корупција, казната беше да се одземе лиценцата, што значи дека му престанува и работниот однос на инспекторот. Сега со новиот закон се предвиде палета на мерки, значи бидејќи не е коректно нити фернели во кога станува збор за помал прекршок да некој остане без работа, значи затоа се предвидува палета на мерки од опомена, задршка на плата, па како крајна инстанца и одземање на лиценцата и престанок на работен однос, што секако понатаму повлекува и евентуални кривични пријави. Мислам, не застанува процесот само со губење на работа. Имате ли такви кривични пријави? Има ли пријави против инспектори во овој период? Кривични пријави... Колку што сте вие таму?
Значи, во, ако збориме во овој период од изминативе 2,5 години, имало, да. Значи, имало и ситуација кога кривичната пријава завршила со судска пресуда против инспектор, имало и ситуации каде што не завршила со осуда за инспектор. Меѓутоа, најголемиот дел се станува збор да се потврди, значи откако сме одземале лиценцата, судот да ја потврди одлуката за одземање на лиценца и да го потврди престанокот на работниот однос. А има ли од инспекторите ваши пријави за притисоци? За нудење на пријава дека некој му нудел мито, некој бизнисмен или мотник? До нас, до Советот, не. Предпоставувам таквите ситуации да ги има, се пријавуваат во Министерството за внатрешни работи или во јавно обвинителство. Не, да има пријава да вас ве гледат како заштитник, инспекторите да се пожелат за притисок или си молчат? До сега, искрено да бидам официјално, таква пријава не дошла да пријават. Кај нас дека некој од бизнис секторот или кој да им врши некаков притисок или им нуди мито, па повторно ќе кажам, затоа што ние немаме ингеренција, значи ние не сме истражен орган да го истражуваме тоа, туку тоа е во надлежност на Министерството за внатрешни работи, како и во сите други ситуации, да, да. Кога некому се нуди мито или се врши... Добро, кажавте некој работи како да се подвори работата на инспекторите, како да се заштити нивниот интегритет? Со... со ротирање од Скопје да отидат во Дојран и обратно да се намали таа поврзаност локална мала држава, сме во локални средини, особено функционира формирање на некој фонд, кои се меѓународните искуства, кои што би го добили инспекторите, која ќе излезат во пензија, например, но под услов да работеле беспрекорно, да имат чисто досие, ако направат грешка, го губат правото на тој фонд, например. Има различни ситуации во светот како се регулира, кај нас таква опција сега за сега нема. Значи, она првиот дел од прашањето што споменавте за, бидејќи сме мала држава, речиси сите се познаваат, се внимава, особено кога станува збор на вонредни надзори, значи кога се попријава на граѓани или вработени лица од помалите места, да се испрати инспектор од друг град, токму заради тоа да се минимизира евентуалниот негативен исход поради познавањето, блиските врски и слично. Во однос на како да се засили интегритетот, значи постои едно видување дека е доволно да се зголеми само платата на инспекторите. Јас искрено не се сложувам со тоа, затоа што... Па добро, сега некој ќе каже и СЈО имаше многу високи плати, па... Подклетно, така, значи затоа сметам дека, мислам, тоа е еден дел може би од активностите и мерките што може да се преземат, меѓутоа секако тука е и обуките кои што се спроведува и во минатото, а и во иднина, и, нели, за сите тие меки вештини за како да се справуваат во стресни ситуации под притисок, тука е етичкиот кодекс за инспекторите што треба да почитуваат, исто така ние сме постојано во комуникација и со Државната комисија за спречување на корупција, значи за евентуалните ситуации каде што има сомнеж за некаков судив на интерес или за корупција да соработуваме, значи, со оваа комисија за да се постапува навремено. Впрочем, бевме вклучени во изминатите месеци кога се изготвуваше националната стратегија од страна на оваа комисија за борба со корупцијата за наредните 5 години, ако не се лажам. Така да се работи и на ова поле, меѓутоа треба време за да се видат резултати. Значи, не станува збор за нешто што преку ног може да се промени, мајки ја предвид свеста и менталитетот на сите нас, да, на ова, да. Поднебе. Само кратко за проблемот со надлежностите, префрлувањето, локалните кој ги контролира? Вие немате ингеренции, локалната самоуправа, значи, Министерството за локална самоуправа или се оставени на град Скопје? Наши сме, значи... си, градоначалникот, како ќе каже, еле сме наши, имаше еден инспектор пред половина час, кажа една интересна кованица, што се користи, например, во Делчево. А тоа е, која кованица? Еле сме наши, за да не постапуваат.
Аха, значи вака, инспекцијскиот совет нема надлежност над општинските инспектори во смисла да ја контролира нивната работа. Највеќе, мислам, не највеќе единствено заради процесот на децентрализација, значи на одвојување на локалната власт од централната власт. Како што кажав уште на почетокот, под нас е 28 инспекцијски служби, меѓутоа општинските инспекцијски служби одговараат исклучиво пред органите на општината, односно пред градоначалникот. Има и за ова прашање голем број на дискусии, меѓутоа и со овој нов закон сепак законодавецот нели одлучи дека нивната самостојност во поглед на извршната власт треба да остане и така и тоа остана, со едно дополнување, тоа е дека инспекцијскиот совет кој што издава лиценци за инспектори за да можат да работат, согласно новиот закон, сега веќе издава лиценци и на општинските Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk 40 години одличен вкус. Пекабеско. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на радио канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-607-777. Канал 77.мк _ Фейсбук. Канал 77.мк _ Ютуб. Магдалена Филиповска, Грашко, како се се уште на линија, да ја слушнеме. Пишено ми е слушател Лидија Зафировска, инспектор. Дали ме слушате, повелете? Да, ве слушам. Вие се јавувате, сакате да кажете нешто, да коментирате, да реагирате? Ја читав вашата историја, но за жал не се вклучив навреме во емисијата и би сакала да кажам. Во што ја гледате вие независноста на инспекторот? Лично за себе зборувам. А го имате на линија, односно имате на линија, ако се уште... Магдалена, дали се слушаме? Аха, се исклучи. Беше до сега во разговор со нас председателката на инспекцијскиот совет, Магдалена Филиповска-Грашковска. Повелете. Јас сум Лидија Зафировска, главен водостопански инспектор од Државниот инспекторат за животна средина. Во вашата историја која ја најавивте, пишува дека е проблем независноста на инспекторот. Сакам да ве прашам како радио, бидејќи ја потенцирате улогата на независноста на инспекторот, каде ја гледате независност? Во што ја гледате независноста на инспекторот? Инспекторот мора да работи по закон, по оние овластувања што му ги дал законот. Не може да постапува по сите закони, освен по оној закон за кој има лиценца, по материјалните и општите закони кои го покриваат неговиот дел на работење. Така да, каде е независност? Што мислите? Независноста во смисла на... Не можете да ги ставате сите инспектори во еден кош. Ама работа, не ни е тоа целта. Инспекторот е корумпиран, за тоа има закон. Нормално. И се пријавува. Корупцијата произлегува од она што од едната страна даваат и се јавува, значи, на некои функционери за да го сопрат работењето, законското работење на инспекторот. Значи, или го корумпираат инспекторот на разни начини. Тоа се пријавува, тоа се кажува и за тоа се води постапка. Како што гледате, водена е постапка и постапките
завршиле со некоја завршница. Да ве прашам, зошто вие не кажете каде е инспектор, каде е директорот на инспекторатот Фирус Немец? Зошто е се уште заменик директор во Агенција за храна и ветерина? Кога се води за него постапка во суд. Тоа да ве прашам. Но, ако гледате за инспекторот, погледнете ги законите и ќе видите дека тој не е независен. Тој мора да работи по закон. Кога велиме независен, не независен од законот, тоа е хаос, анархија, криминал. Така. Независен во смисла на притисоци кои што пристигнуваат од различни страни, во смисла на обиди за подкуп, ме разбирате, објективен, може би не е соодветен збор, независен дури и од директорот, ако директорот врши притисоци или бара услуга. Не е да врши, но инспекторот мора да се изгради интегритет, мора тоа, да има така етика во работењето. Значи, инспекторот не може да подлегнува на притисоци. Ако подлегне на притисоци, тој не е инспектор. Тој на терен и во документација мора да утврди фактичка состојба, дали правното лице постапува по закон. Значи, да го насочи правното лице или физичко лице да работи по закон, да превенира, не да не се смета дека казнува. Значи, инспекторот не казнува, инспекторот поднесува прекршочно барање или кривично барање до надлежните. Значи, дали е тоа прекршочна комисија, дали е тоа основен суд, дали е обвинителство, но тој само ја согледува објективно работата. Зошто? Затоа што секој инспектор од својата област знае да работи. И доколку? Господи Зафиновска, фактичката состојба, тогаш тука е неговата независност, тука е неговата работа, значи работењето негово, тука се согледува независноста да ја согледа фактичката состојба на терен. А на притисоци, ако подлегнува, не е тој за инспектор. Добро, само да ве прашам, имавме прашање за председателката на инспекцијскиот совет. Како се подобри од вашето искуство работата на инспекторите? Како да се заштити нивниот интегритет? Како да се заштитат од притисоци? Кој е вашето размислување? Повисока плата? Некои други принадлежности, привилегии? Видете, значи, инспекторот, како и да е, не е заштитен во моментот, затоа што има ризик на работното место, значи, потребно е да му се дадат условите, но како и да е, значи, во нашите обществени услови, тоа е сведено како што е. Сега се надевам дека ќе има по-добри услови за инспекторите, за да може и по-добро да работи. Но јас, во оној дел, те што вие потенцирате дека инспекторот е независен, значи, тотално имам несогласување со вас. И сакам да ви кажам, лично од моје име, не од името на другите. Значи, се чувствам дека ги ставате сите инспектори во еден кош. Значи, секаде, и меѓу вас новинарите, потребно е да имате истражувачко новинарство, да дојдете кај нас во инспекторатот, да направите истражување и тогаш да дадете една контактна емисија. Тогаш се сложувам. Но вие само читате некои работи што сте ги сознале. Дојдете, разговарајте со нас, видете како работиме на терен. Дури тогаш ќе знаете како работи еден инспектор. Значи, меѓу сите новинари има секакви луѓе. Така и кај нас инспекторите. Но сепак ќе ви кажам, независноста на инспекторот е во делот на неговото работење кога утврдува фактичка состојба на терен и кога ја разгледува документацијата која ја бара од правното или физичко лице кај што врши увид. Тука е независноста. Нема друга независност. Мора да работи по закон. Благодарам, господин Зафировска. Режија, слушател, дали имаме? Ало? Габи, повелете, Габи, сакам има ли некој прашање? Сакам да кажам нешто за трудовата инспекција. Дали трудовата инспекција врши контроли сега во време на вонредна состојба? Врши, кажа. 2-3 недели слушнавме како еден работодавец во една текстилна фирма им потурил на работниците да подпишат некаков договор, а тие воопшто не знаеле што подпишуваат и постоа ги пратил во бирото за вработување. Сега текстилната фирма, не знам точно името како и беше, но ми е може
таа приказна сте ја слушнале од медиумите и вие сте пренеле. И сакам да кажам, дали трудовата инспекција надгледува и во нормални услови, дали вработените ги имаат сите примања, мислам, дали ги земаат 14.500 минималната плата, дали придонесите за здравствено и за пензијско им се платени, дали услови како што е летен период, градежниците на 40 степени, кога е забрането од 11 до 17 часот, смеат да, да работат на 6 и 7 кат да градат. Тоа мислам дека не функционира во нашава држава. Знаете што прават работодавците кога доаѓа инспектор? Им викаат на работниците, бегајте, крите се да не ве гледаат. Знаете зашто така им викаат? Зашто ги држат за 10.000 денари плата, не им плаќа ни пензијско, ни инвалидско, само работат како робови. Тоа пример е во медицината. Медицински сестри земаат по 8-9 тилјади и другиот персонал административен во медицината. Нито им се платени придонеси, нито ништо. И само за една обична под минимална плата работат. Значи, трудовата инспекција во Република Македонија е тотално партизирана. Партиите што се на власт. Дали се... Добро, благодарам, благодарам за... Благодарам за јавувањето. Стојко Пановски, директор на Државниот пазарен инспекторат. Слушаме. Да, повелете. Како сте? Како добро минува времето? Еве. Работно, приватно, со... Полициски, час. Вонредни мерки со коронавирус. Во викендица да подработиме малку, да го потрошиме времето малку. Како ги штитите инспекторите? Тие се сега многу активни на терен. Вашите инспектори. Наши да нема некој од нив кој што е позитивен на корона до сега? Има ли таква информација? Не, фала Богу, фала Богу. Ниту има, не дай Боже, ни да има. Знам дека да, во првите линии на фронтот и они, заедно со полицијата и со војската. Сепак, оние кои што изразија и желба и спремност, сите ги вклучивме во овие контроли кои што се прават секојдневно. Дури и за време на полицискиот час се вршат такви контроли. Кои се резултатите, да ми кажете? Е, нешто Магдалена, председателката на Инспекцијскиот совет, кажа, генерално, кај се неголемите поплаки, пријави, кај вас, пазарниот инспекторат, да предпоставам дека е најистурен, најударен. Граѓаните на Република Македонија во најголем дел ги почитуваат одлуките кои што ги донесува владата. Меѓутоа има и такви кои што мислат дека нема да бидат видени од инспекторите, посетени од инспекторите, и таквите прават кршење на одлуките и нормално кај тие постапуваат инспекторите, дали со затварање, дали со записници и со изрекување на глоба. Има, и кај угостителите имаме проблеми, 154 угостителски објекти имаме затворено во изминатиот период. Имавме проблеми со угостителските објекти кои што беа во склоб на бензинските станици во Товако маркетите, и таму имавме доста проблеми, сега се на некој начин средени и таму. Затворени се кафематите да не доаѓа до собирање на луѓе. Затворени се и оние кафемати кои што се поставени низ градовите, и тие исто така во моментов не работаат. На газдите, односно на собствениците, ми е кажано на сите да не достават ниту вода, ниту кафе, со цел да не можат луѓето да ги употребуваат, се со една цел да се заштити здравјето на луѓето и да може да на некој начин да се заштитиме од пренесување на вируси. Габи, бидете на линија, коментари од слушатели. Имам и слушател. Да го слушаме слушателот. Повелете. Ало, поздрав од Битола. Абе, знаеш како србите велат за ова тема што имаш поставено ти, трла баба ланда и прođе дан. Кој денес во Македонија верва во инспекторите, во на линија на правдата, дека пријавата ќе заврши таму кај што треба? Иш да не се лажи. Значи, ќе донесете нови закони, ќе крените плати и се, и на крај цела иницијатива ќе ви заврши кај градоначалникот во Охрид,
кој за да не биде убиен, тој ќе сврши работата, ќе изврши работата, што ќе ме нареди заед. Значи, се дури се меша високата политика. Во овие сите работи, народо нема да ги верва инспекторите. Ево, ќе видите, сега ќе дојдат, ќе наближат изборите, од какви се работи ќе бидат поминати на црно. Така беше и со законите за пушење, се манипулираше со нив, со законот за алкохол. Инспекторите се пуштаја наменски во овие кафичи, се газди на Бомаровци, овие другите се на газди од СДС. Значи, сега ке што се смеша политиката, не се видае. Значи, нема инспектор, што не знае што е по законот, како што вели ова храбрата пред малце, што е законски, што не е законски. Нема таков. Како што нема судија, што не знае да суди, или како што не знае професор кој заслужва шеска, кој заслужва петка. Значи, кој ќе почнете да интервенирате како политичари во нивната работа, заврши филмот. Зато народот не ве верува во овие сите работи и ќе се заврши емисијата сега и никому ништо ќе биде. Драстично ништо нема се повери. Зато што ќе дојди волки Зајафи, ќе рече, за да победиме, мора ова да види вака. Не минарето, што сака нека. Ова основа, охриѓани не ги боли минарето, зато што тие растеле околу тие джами. Ги боли лагата со кој што се настепи и притисоко над кој што се изврши се тото. Како што се праја притисоците со лаги за имења, за устави, за се. Тоа го боли народот и отиве гледа дека го лажат. Но, вие сте имали ли искуство средба, комуникација, контакт со некој инспектор? Не мора да биде тоа, нека биде со полиција или со судија. Сум имал, например, пријави за брзо возење или нешто, некој друг прекршок и стално тоа го кажам. Првата работа што ќе ти дојди таквата пријава, одма прашваш кој е судијата. Која му е жена, кој му е брат, зошто за да свршиш работа. И ти самиот добро... Ти барал некој пари, услуга? Мене не. Нам негде барат. Ама сте слушале? Сум слушал. На брат му, на некој... Така. На брат му на некој друг. Така, ама... Како? Така, точно. Му зеле, му побарале, му дали. Или тој самиот па понуду за да се сврши работата. Зошто никој... И не кажува никому. Зошто никој од нас не остави неговето дете да обија оценка колку што заслужило. Зошто мора сите да се одлични. Или зошто, например, јас не го однесов процесот до крај за брзо возење да е платан та голема казна. Зошто требаше да интервенирам ке судијата, пошто го знаат, па тоа да биде некак условно или минимум. Значи, самите ги правиме овие работи. Кој ќе сакам јас да доградам нешто или да преградам, инспекторо, кој е тој? Ајме, речи му некако, нека се сврши работата. И сега наеднаш, не чинило ово. И чаре? Нема чаре. Уживаме ние како народ во овој начин на живење. Зато ти имаме мисијата, ти е джабе. И темата е джабе. Ха, да не ни го рушат задоволството, джабе. Па, нормално, ако ни ја пресечат корупцијата, ќе изгубиме сатисфакција. Нави ние не функционираме поинаку во некое нормално општество. Не може, не се најде маж да тргне линија, политичар мислен да рече до сега што беше, од сега натаму ќе види поинаку. Не е тако. Зато ти реко, сад ќе почнат манипулациите со шекери, со брашна. Ево ги имате по телевизите. Зошто никој во време на карантин се делат тие сите работи? И никој не реагира. Сето тоа нормално. Така? Ама јас не велам само за СДС, затоа што и со ВМРО ќе биде истото. Ние така си функционираме, за нас е сетото нормално. И никој не се лути. Добро, благодарам, интересна теорија, теза имате. Поновски, имате ли коментар ново? Па, у политиката не би се мешал зашто водам државна институција која што можам слободно да ви кажам од овие две години од кога го водам Државниот пазарен инспекторат, секаде каде што постапуваме неселективно и она што можам слободно да го кажам, дека најголемиот дел од инспекторите работат согласно законот и можам да кажам дека и од граѓаните немаме поплаки на најголемиот дел од инспекторите. Во секој инспекторат има дел на инспектори, не можам да речам дека нема, има кои што го рушат угледот на сите други. Таквите ние се стремиме полека, дали со преместување на други места, дали со ставање во администрацијата да работат, на некој начин правиме напор да таквите ги дистанцираме, да не се добие една грда слика дека инспекторите се тие кои што работаат непоштено, незаконски, инспекторите се тие кои што земаат пари, земаат мито, сето тоа на некој начин се трудиме, барем во Државниот пазарен инспекторат, да го ставиме на страна.
Нито колко имате такви случаи? Имате ли да изгубил работа, кривична пријава од пазарниот инспекторат, од вашите инспектори? Инспекторите не можеме ние како Државен пазарен инспекторат директно да ги дистанцираме од инспекцијата, тоа оди преку инспекцијски совет, меѓутоа она што можеме да го правиме и го правиме, од инспектор го ставаме во администрација, односно ги приземјуваме како канцеларијски работници. Инаку процедурата знаете како оди кај нас, да би било подобро, сигурно би постапували ми е по ригорозно и кон луѓето. Меѓутоа има и такви луѓе кои што, пак ќе велам, за една работа 20 треба да, и тој што дава и тој што зема е виновен. Значи, ако некој не му дава, да, менталитетот што го споменавме, си молчат. За тоа е бројот 191, они можат покрај неправилности кои што ги има во однос на пазарниот инспекторат за кој што постапува. На 191 слободно можат да кажат и по име, презиме, ќе остане тоа анонимно и за било кој инспектор од Државниот пазарен инспекторат направил некој пропус, побарал нешто за против услуга или слични работи. На што најчесто се жалат во, еве, во архивата до сега, што покажува додека сте вие? Архивата додека сум најповеќе на она по законот за потрошувачи, за телевизори расипани, расипани машини, сервисите не одговараат, оние кои што продаваат со бела техника, најповеќе проблеми имаме во тој однос. Значи, проблемите кај граѓаните се од тој однос. Инаку имаме проблеми и со неевидентирање на трговска стока, бидејќи ние ја гледаме комплетната трговија од текстил, нафта, сите оние работи кои што се пуштени во промет е во надлежност на Државниот пазарен инспекторат. И во секоја област има одредени проблеми. Не случајно и ако ги погледнете годишните извештаи кои што сте ставени на веб сајтот на Државниот пазарен инспекторат, ќе видите дека има доста големи работи каде што се издават и платни налози за непочитување на сите закони, угостителство, туризам. Имаме поплати од граѓани кои што уплатиле за А категорија или со 5 звезди, да речеме, хотел, а на крај добиваат хотел со 3 звезди. Има ли поплаки од бизнисмени до вашите инспектори за работењето на инспекторите? Откако сум дојден ја пред да одиме во било која област, бидејќи секогаш контролите ги правиме по области. Ако одиме кај угостителите, ги собираме угостителите дали во нашите простори, дали во коморите, и на сите тие бизнисмени им кажуваме што треба да направат за да не се соочат со казни од страна на инспекторите. Поплаки од бизнисмените единствено има кога некој ќе го казните, али казнувањето, барем за овие две години додека го водам инспекторатот, е кога ќе видиме веќе не може да се разбереме со одредени стопанственици, тогаш прибегнуваме кон казнување, издавање на платни налози и доколку не ги платат нормално платните налози, си одат на суд. Судот е тој кој што на крај ја изрекува казнената мера. Само сега да ме прашам за крај, дали во вашата стратегија има и насоки како да ја подобрите таа работа на инспекторите, да го заштитите нивниот интегритет? Имате ли и вие акмис како во судот кој што нели се злоупотребуваше, како го правите распоредот, како праќате некаде инспектор? Платите треба да се зголемат некој фонд? Кратко околу тоа да ми кажете, па да завршувам. Значи, и тоа слободно можам да ви кажам, дека инспекторите работаат со налози, издадени од директорите, односно раководителите на одделенијата. Овие две години инспекторите имаат таква слобода што секој инспектор кај него има најмалку по 10 бланко подпишани налози. Доколку таму каде што ги праќаме, бидејќи ги праќаме по реони, по улици, и во тие улици, доколку има од една област и ја контролираат, истите мораат со тие бланко налози да ги контролираат и сите други сите други кои што се бават со истата дејност, се со цел да не направиме дека некаде настапуваме селективно. Тоа сме го правеле барем овие две години, дали имало избори, дали имало референдуми, дали имало вакви или такви избори, сите инспектори, бидејќи јас тие инспектори сум ги наследил. Не се некои инспектори кои што се примени сега па ќе се понашаат поинако.
инспекторите единствено што сме направиле, сме им дали поголема слобода, а од моја страна нормално сето тоа што го работат е контролирано, пратено и на терен се распрашуваме како постапуваат инспекторите во вршењето на контролите. Дека имаат, секогаш се зборува, инспекторите се тие кои што имаат големи плати, немаат голема плата. Инспекторите просечната плати ми околу 25.000 денари. Сега, нормално од нова година, почна 10% да им се дава за ризик кои што го имаат при излегување на терен. Да видиме дали ќе остане тоа, бидејќи нели сега сите надоместоци кои што им се даваат на вработените во администрацијата се укинуваат, ќе се бориме да им останат барем тие 10%. Оние инспектори кои што ги користиме за ноќна смена, оние инспектори кои што еве денес и утре кои што ќе работаат за време на полицискиот час, тие инспектори им следува нормално и преку време на работа се плаќаат, ме и тоа максимум во текот на месецот до 32 работни часа, согласно законот како што си е пропишано. Господине Пауновски, благодарам за... Ја само морам да кажам дека певте порано впечатлив како пратеник за економски теми. Веројатно како пратеник полесно беше од директор на пазарниот инспекторат. За сите граѓани на нашата држава. И ги охрабруваме на бројот 191 се што имаат неправилности да ги пријавуваат во областта на Државниот пазарен инспекторат, меѓутоа слободно и со име и со презиме нека ги пријавуваат и инспекторите кои што на било каков начин се однесувале спротивно на законските прописи како што треба да се однесуваат. Стојко Пановски, директор на Државниот пазарен инспекторат, реклами, слушател, па ќе завршуваме со еден пример околу кораната. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Емисија за вашата вистина. Имаме уште 7 минути, слушател би требало да имаме. Добар ден. Добар ден, Столе. Јас која ти викам сум 70 години аналитичар, се и се што поминав. Од ослободувањето до сега. Од најмлад, од 10 години и 12, станав 81 година. Меѓуто, овие што се зборува, емисиве, што кажуваат, ветер и магла. Па веднаш кажете, Никола Поповски беше од СДС, заменик на Бранко, секретар на СДС, на парламентот, беше главен финансиски директор и беше напреден, и Оливера Трајковска на сите телевизија вика, бра, Никола, вие бевте после Бранко, министри, пратеници, се, и седнавме, вика во салата, ми вика, са шо чекаш? Слушайте, ова вас не работи добро, криминал, вика, се возможно, само некако што треба. Кога рипна сите во ова, во еден глас, во воздух ќе ме дигна и вечер сам ме исклучија и сега сум професор, вика, со 37-40 000, ме исклучија од партија, единствен од СДС, човек кој се побунил како сега што се побуни во Русија. Добро, значи наша работа е да зборуваме, ние не можеме да апсиме се. Вие сакате одма акција. Кјотек, апсење, приведување. Така работа. Габи, коментари на оваа тема, па после тоа, после тоа на линија го имаме Горанчо Крстев, градоначалник на општина Чишиново Облешево. Повели, Габи. Вака, Столе, дел од коментарите се
Вели, инспекцијскиот надзор е дел од управната постапка, така наречена мирна постапка, тоа значи дека и во овој надзор мора да биде мирен, со почитување на правата на субјектот на надзорот. Бевме сведоци дека некои инспектори одеа со полициски сили, тоа е грубо кршење на правата на субјектот на надзорот. Не може да се оди кај субјектот на надзор со предпоставка дека тој е некој и е во друга некоја постапка, предистражна, истражна и така натаму. Таквите лоши примери беа контролите над АЕДЕН, Универзитетот МОТ, вечерни контроли кај угостителите и слично. Уште еден коментар имаше пример кога директорката на еден инспекторат им ги читаше записниците на инспекторите, тоа е кршење на законот и навреда на инспекторите. Едно прашање кое што беше поставено до госпоѓата Зафировска, дали се собира водениот придонес, дали за ова е надлежен вашиот инспекторат. Се надевам дека во некоја следна прилика ќе одговори госпоѓа Зафировска токму на ова прашање. Крончо Крстев, добар ден, се слушаме ли? Добар ден, се слушаме. Како сте, добар ли сте, при крај вашето самоизолирање, вие сте... За сега, дај Боже, така да остане единствениот градоначалник кој што е позитивен на корона. Инаку во изолација беше градоначалникот на Велес, Аце Коцес. Да, така е. Значи, пред целата јавност можам да кажам дека сум супер, осекам се супер. Јас, мојата сопруга, моите родители, моите деца пред три дена направија тест. Девојката на син ми исто направи тест, кој исклучи негативни, тестовите се негативни. Немаме никакви проблеми, немаме никакви симптоми, ништо немаме. Се осекаме у добро здравствена состојба, али мораме да ги почитуваме наредбите на Министерството за здравство и дома сме самоизолирани. Откако на децата излегува резултатите пред два дена дека се негативни, они се посебно у стан укочени си живеат тамо. Ние со сопругата на еден спрат, татко и мајка ми доле на друг спрат. Само да ве прашам, колку време помина од контактот со фризерот кој што почина, бол да го прости? 23 сум бил првиот контакт са Бајле у 10 саат, што до сега, значи 20 ден, 21 ден ми е утре, како сум дома. Откако разбрав дека Берберинот е позитивен на коронавирус, јас одма се изолирав дома и моето семејство, мојата фамилија и сме у самоизолација. По направениот први тест во Систина, кој беше негативен, а во исто време имавме закажено и тест у Филип II, после три дена, отидовме и кажа позитивен тестот. И дадов налог обштината, значи сите што се, да седат дома у самоизолација, од кој излегува више еден тест на мој вработен во општината, Жарко Спасов, кој са Бали го доби тестот, исто е негатив. До сега немаме ништо, пошто јас додека разбрав дека Берберинот е позитивен, јас бев на работа, значи бев во општина на работа. Али немав контакти со многу луѓе, и покрај тоа што сум имал контакти со некои мои близки, сите се известени, сите се у самоизолација и сум среќен и сум задоволен што никој нема никакви симптоми од тие луѓе што се биле со мене у контакт. Прво, моите две деца кои седеа дома 10 дена со мене у иста куќа седеме, заедно си седевме, децата излегува негативни. Само да ве прашам, кој е вашиот совет? Вие немате никакви симптоми. Ако сте немале контакт, нема да ве тестира никој, ме разбирате? Значи, тоа сега е дебата, алгоритмите дали се строги? Јас признавам, значи, ако немаше Берберинот, ако не излезеше позитивен, значи, од човечки аспект, пошто сум бил тамо на 23-ти, јас сум бил прв, после мене са биле многу други луѓе, и сега ние не можеме да осудеме некој, дали Берберинот, Бог да го прости, значи, он си почина човекот, дали од тоа или не, значи, не можам јас да кажам дека јас сум бил и сум фатил коронавирус од Берберинот. Тоа не можам да го кажам и не смеам да го кажам, али 23-ти сум бил во 10 часот са Бајле, точно и часот го знам, и ако не беше позитивен, значи, Берберинот,
јас немало да одам ни на тестирање. Че вие сте тие асимптоматски случаеви, кои ако не сте знаеле, а такви сигурно има доста, така да мора да се менува концепцијата, дали да се шири, макар што вела дека најголем број на тестирани имаме во регионот, треба да се менува и алгоритмот. Вие немате никакви симптоми, никој нема да ви тестира. Тврдам пред цела јавност и пред вашето радио, Канал 77, значи од 23-ти, како сум го имал контакто, значи дневно, по 3 пати, 4 пати мерам температура, од 36 со 3 температура немам покачено, немам кашлица, немам ништо, значи ништо, најнормално, јас си шетам по двор тука, си одам дома, значи немам никакви проблеми, да. Нити ја, нити мој. Мојата сопруга на почеток која имаше температура, тоа е точно, пошто она лани беше во болница, сопругата моја, имаше малку бронкопневмонија, истиот период од лани, а она имаше 2-3 дена, се напи некој антибиотик и више 15 дена жена ми е дома, значи нема температура, нема ништо. А, јас ви посакувам што побрзо излегување од самоизолацијата, никој од тие кои што ги споменавте во општината да не биде позитивен, од значи, тие исто кои што сте имале среди. Значи, у постојан контакт сум со моите вработени во општината, тоа се 19 лица, секој дневно имаме контакт со нив, значи нити еден нема никакви симптоми и првиот тест, што е добро, излезе денеска, Сабајлево, вработен во општината, е негативен, имат и другите за сигурност, имат закажено сите тестови, кои ќе одат ке прават тестови, ама по контактите што ги правам секој дневно со моите вработени, пошто ние морам и да функционираме во овие полициски часови, моите вработени функционираат од дома, исто јас од дома правиме редовно дезинфекција во општината. Вчера благодарение со помош на општина Карбинци, градоначалникот Јордан Насев ни пуштија машини, средства и направивме дезинфекција во цела општина, во сите населени места. Моите вработени комуницираат од дома со сите. А ако има некој проблем, значи за кои продавници за време на полицијскиот час и за време тридневниот времен карантин, значи сите документи потребни се обезбедени за луѓето кои треба да доставуваат храна у нашето населено место. И ние немаме никаков застој и си продолжуваме со работа. И сум пресрекен што јас, мојата фамилија и луѓето околу мене, што се биле у контакт, што нема никој никакви симптоми, нема ништо. И на сите и посакувам. На сите и посакувам побрзо оздравување. Драго ми е што председателот на СДСМ, господинот Зоран Заев, е негативен. Исто така и господинот Мицковски е негативен, дај Боже да е све уред, да се сите живи и здрави и дај Боже да го надминеме овој проблем што ни се дешава у Република Северна Македонија. Благодарам, Горанчо Крстев, градоначалник на Обштина Чишиново Облешево. Време е да завршуваме. Габи, твоја додјавиш, ја само ќе кажам една реченица. Треба да се работи од сите страни, не само од тие што ги носат законите, туку и од директорите на пазарните инспекторати и на другите инспекски служби, од самите инспектори, да се зголеми нивната заштита, нивната екзистенцијална сигурност и безбедност, со тоа и интегритетот и постапувањето во нивните контроли. Габи Повели. Ја само столе ќе додадам дека емисијата Парадокс во склоп или на стадион може да ја погледнат и репризно на радио, може да ја слушнат, а исто така да погледнат на YouTube, на веб страната и социјалните мрежи секако.